Речиси 900 матуранти размислуваат да ја напуштат државата. За некои од нив запишувањето на европските универзитети е единствена виза за да заминат. 21% планираат да студираат во странство, а од оние кои нема да го продолжат своето образование, дури 24% се изјасниле дека сакаат да се иселат. Предничат студентите од Штип, Македонска Каменица и Струмица. Ова се анализи од последното истражување што го направија студентите на Правниот факултет при Штипскиот универзитет. Доколку земеме во предвид дека оваа година за државна матура од овие региони кои што ги споменав се пријавени нешто повеќе од 3500 матуранти за полагање на државна матура, и ако ги вкалкулираме овие статистики кои што не се егзактни, туку се сериозно индикативни, би рекол, тогаш можеме да дојдеме до бројка од околу 900 млади кои што потенцијално би ја напуштиле државата само од последната генерација. Според анкетата, во изминатите 5 години се дуплирал и бројот на одлични средношколци. Социолозите за ова имаат две објаснувања. Или имаме премногу паметни генерации, или се намалени критериумите за оценување. Бројот на одличните средношколци речиси дуплиран. Тоа е сепак перцепции, што значи е индикатор дека компетитивноста и во средните училишта се зголемува, како и на ниво на универзитети. Борејќи се за ученици и за сопствен рейтинг, очигледно или имаме навистина добри генерации, или во системот имаме намалување на критериумите. Најатрактивни за македонските студенти се универзитетите во Словенија, Софија, Пловдив и Солун.